Започната е процедурата за донесување на новиот детален урбанистички план за Пониква, што како иницијатива на Општина Кочани се најуваше скоро една година. Предлог планот веќе е изработен на хартија и е ставен на увид на јавноста. Според одговорните во локалната самоуправа, измените и дополнувањата на планскиот документ се наметнале како објективна потреба заради проширување на просторот за изградба на викенд куќи во рамки на постојната населба. Тие градишни парцели што ги имавме во собственост на Република Македонија, значи веќе беа продадени. Немаше веќе простор за нови градишни парцели, односно за проширување на викенд населбата. Со ова измена на овој урбанистички план се добиваат некаде нови околу 60 до 70 градишни парцели, кои во иднина ќе можеме да ги понудиме на граѓаните на Република Македонија. Зборам на Република Македонија, бидејќи се поголем интересо од сите градови во Републиката. Во рамки на процедурата за донесување на деталниот урбанистички план за Пониква, Општината организираше јавна презентација со расправа по предложените измени. Со тоа веќе тече и законскиот рок од една недела, во кој ќе можат да се поднесуваат писмени забелешки. Во овој период заинтересираните граѓани и правни лица може да поднесуваат анкетни листови со предлози, забелешки и сугестии во однос на планското решение. Кон анкетните листови треба да достават копија од катастарски план и имотен лист за конкретната парцела за која што се однесува забелешката, или пак можат забелешките да бидат и предлозите за целиот плански опфат. Деталниот урбанистички план ќе овозможи и усугласување на објектите што со предходна постапка биле легализирани, односно сега тие ќе бидат вклопени во урбанистичката документација. Иако интересот кај граѓаните и правните субјекти не беше голем за јавната расправа, сепак од присутните во салата на Советот дојдоа мислење и забелешки за кои беше речено дека ќе се разгледаат и доколку се издржани, ќе бидат вметнати во планскиот документ.